Добар ден. Откако власта на ВМРО ДПМНЕ ги презадолжи македонските граѓани за споменици, сега Никола Груевски подига нови милионски заеми за предизборни најави на автопати. Конечно, Груевски свати дека тоа што со години го укажува Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, дека се потребни инвестиции во капитални проекти. Цел регион, освен Македонија, се поврза со модерни автопатишта со Европа. Последните месеци, омилена активност на Груевски му е присуство на автопатите. Посебно, омилена локација на Груевски му е автопатот Демиркапија Смоквица. Неколку пати се појавува таму Груевски, наводно за да провери како се реализира изградбата. На овој прес ќе се задржиме токму на овој проект. Нешто чудно се случува околу изградбата на автопатот Демиркапија Смоквица. Прво, чудно беше кога владата на Груевски ја избра за најповолен понудувач грчката компанија Актор, иако од една италијанска компанија имаше понуда пониска за цели 40 милиони евра. Второ, чудно беше зошто за автопат долг само 28 километри се потребни 271 милион евра. По 10 милиони евра за 1 километар на автопат. 1 километар автопат, 10 милиони евра. Што е тоа што изворедно скапо и невидено во изградбата на оваа грчка компанија за километар на автопат? Македонските граѓани да платјаат фантастични 10 милиони евра. Дури 220 милиони евра од овој зафат се подигнат кредит од Европската инвестициона банка и Европската банка за обнова и развој. Пари што ќе ги треба да ги враќаат не само сегашните, туку идните генерации на граѓаните на Македонија. Трето, чудно беше и како му успеа на грчкиот изведувач Актор да победи на тендер за изведување на автопатот со понуда која што е идентична со парите во обезбедената финансиска конструкција на власта за проектот. Вкупната проектирана вредност изнесува 271 милион евра, од кој што за надзор на изградбата се предвидени 13 милиони евра. Тоа значи дека највисоката понуда можела да изнесува 258 милиони евра. Актор, замислете, дава понуда од 257 милиони евра. Вкупната проектирана вредност изнесува 271 милион евра, од кој што за надзор се, како што кажавме, 13 милиони евра, со што всушност безмалку се исцрпува целокупната сума предвидена од владата за град изградба на овој автопат од 271 милион евра. Дали компанијата Актор АДГ од Грција, подружница Скопје, знаела каква понуда да достави? Дали знаела дека ќе го добие милионскиот бизнис, па ги користи до крај скоро сите обезбедени средства за проектот од страна на македонската влада, креирајќи токму таква понуда за изградба на автопатот? Четврто, на 25 јануари годинава премиерот при посета на автопатот изјави дека до тој момент се инвестирани 46 милиони евра. Но, податоците покажуваат дека заклучно со 3 февруари, односно 9 дена по оваа изјава на Груевски, на Актор во Скопје му се исплатени 32 милиони евра. Дали на Груевски му се помешале некои бројки во милиони евра или премиерот нешто крие? Колку пари требале да му бидат исплатени на изведувачот, а колку се реално исплатени премиер Груевски? Бидејќи Груевски, како што гледаме по медиуми, е упатен за сите детали на оваа изградба, а посебно за финансиските аспекти на автопатот Демиркапија-Смоквица, со внимание ги очекуваме неговите одговори.